ВМРО-ДПМНЕ е апсолутен победник на овие локални избори. А владината коалиција на овие избори докажа дека е повеќе од стабилна и легитимна. Со вкупно освоени 66 општини од вкупно 81. Оваа голема победа е и голема одговорност и обврска за работа и испорачување на резултати. Нашиот образ мора да биде чист, а тоа ќе го направиме со работа и со проекти. Историската победа и обединувањето на народот на Кичево, поради што падна и Фатмир Дехаи и ДУИ, е благодарност до секој еден Албанец, Ром, Турчин, Влав, Србин, Бошњак и сите останати, кои го дадоа гласот за Александар Јовановски. Обединувањето во Кичево е пример како ќе се гради Македонија. Огромна победа во брвеница на Јовица и покрај сите дејствија кои ги превзема неговиот противкандидат. Опозицијата на овие избори е длабоко поразена. СДС и ДУИ мора да се реформираат. Нивните политики граѓаните ги имаат прочитано и повеќе не поминуваат. На Македонија е потребна конструктивна опозиција, која ќе дава аргументирана критика и поддршка на реформите. Кадровските промени на неколку луѓе во СДС не е реформата која им е потребна. Проблемот во СДСМ е Филипче, затоа што е продолжена рака на Заев и се додека е така, СДСМ ќе тоне.